тоа е моето прво ветување до вас. Никогаш нема да одам на преговори. Никогаш нема да разговарам за Македонија. Никогаш нема да разговарам за Устав. Предходно да се договорам со владата и со собранието за тоа. Без на хартија да имам тези. Без на хартија да имам варианти и предлози. Не, тогаш ќе вие политичка вејка. Тоа што ќе го издиктираат, вие ќе го донесете овде како тројански конј, а потоа дури ќе тврдите дека сте учествувале во неговото креирање. Тоа е неодговорен председател. Тоа е неодговорен премиер.